Имаат ли музичарите слобода, простор и можности за свирање и општо за творење музика? Па слободата секој сам си ја наоѓа она колку сам се осеќа слободен, толку и во делото што го стварам се изразува на тој начин. Така да мислам и у најекстремните услови кај што се обрашаат тоталитарни режими, луѓе што се осеќале слободни, биле храбри и се искажале онака како што треба. Така да мислам немаме никаков проблем со тоа. А простори, освен, например, МКЦ каде што свират, имаат ли доволно место за да... Па простор кај нас секогаш бил проблем. Значи, суштина кај нас секој простор е заземен од луѓе што повеќе размишljаат за тоа како финансиски ќе им се исплати отколку дали од тоа нешто ќе остане. Затоа не ни постои цена на клубска сцена кај нас, затоа што тие простори кај што може да се свири обично се ги заземаат бендови што свират музика што не е нивна, значи она тезгарење. И газите гледат повеќе интерес во тоа отколку да инвестираат во некој што створил нешто во своето време. А каква е состојбата со музичката сцена кај нас во споредба со нашите соседи, например? Па ја лично мислам дека секогаш сме биле доста напредни. Имаме одлична сцена, одлични бендови. Така да мислам веројатно само ни фали инфраструктура, ништо повеќе. Колку таа сцена може да биде независна во оваа општество и колку се трудиме ние да ја зачуваме од некои политички вмешувања? Па сцената во овој момент, баш ради овие услови што ги немаме, е независна, затоа што не се влезени пари, не е влезен бизнисот во ова. Значи, кога ќе влезат парите, сцената не е више независна, него станува зависна. Значи, зависи од големите гази. Така да рок-н-ролот и увек бендовите звучеле најдобро кога не потпишувале со некои големи компании и биле поискрени. Дали се согласувате со тоа дека треба музиката да биде субвенцирана од Не. државата? За мене е подобро да си гладен, ама слободен. Како се гледате вие себе си како уметник во општество и каква е вашата улога во него? Па мојата улога е да го опишувам времето во кое што го живеам. Мислам на најискрен начин онака како што сум го доживеал и можам не само да сведочам за своето време, него можам да на наредни генерации да им користам како пример како тоа треба да се прави. Така, Мугер Фугер имаат еден специфичен интересен начин на правење на музика, например со различни вокали, кога го слушаме Ристо Солунчев потсеќа на Чиста околина или Горан Трајковски на Кобно бавење на Низар. Кој е концептот всушност на Мугер Фугер? Па обично ја во текот на годината се свирам сам по дома, па потоа почнем да собирам екипата таа што е музичка, значи бас гитара, бубањ, се овој случај имаме пијана, сајзер и такви ствари. И ја склапам како инструментална, значи потоа секоја песна делам на зависно. Речеме сега Готар доби една песна што е повеќе диско или фанк. Значи се разликува од се друго до сега што го пела. Другата му е дарк поп или онаква готик песна. Така да некаде си играм со тоа, знаеш, им давам на луѓето песни што не се стандардни за нив. И Ицкок има многу чудна песна, така да веројатно дека сега нема да рапува, него повише ќе го има оној постпанкерски момент Нешто на пеење. различно. Добре, и што може да очекуваме од новиот 10-ти албум на Мугер Фугер татко? Мислам дека ќе биде одличен. Може нескромно ова што ќе кажам, ама јас сум искрено пресреќен за тоа што сум дел од него и ова е најзрелиот албум на кој што имам работено воопшто во својата кариера. Кој се учествува во снимање на албумот? Овака имаме Огнен кој свири пијано, сајзери, бас гитара, и ја нормално гитара и мандочело свирам. Онда Сашо Митрески е гитара, Жано Куч на бубњови, Никола на бас и потоа ги имаме овие вокали што ни доаѓаат, значи Горан Трајковски, Сашко Костов, Ицко Солунчев, Елена Христова,
Идрис Амети, Јон Ајдини, онда пак ќе заборам Џабер Дерала, има поетско читање, Сонја Стојчевска и имаме двајца гитаристи како гости Кире Најдовски од Америка, што свиреше во Expedition, и Огнен Златанов исто на гитара, млад дечко. За крај само што најмногу и недостига на македонската култура. Искреност, ете тоа ќе ти кажам. Фали искреност.